Па најважната лекција е повторно да веруваме дека имаме квалитет, затоа што тоа го покажавме на одредени делови од мечот. До 80 минута бевме рамноправен противник кој сакаше да го добие надпреварот, затоа што не игравме бункер, не игравме калкулантски, игравме она што и ја красеше Македонија, сакавме да го постигнеме тој втор гол, имавме една изразита шанса и две полушанси преку Николов и Елмаз, кога се кршеше резултатот, за наша жал не успеавме да го постигнеме тој втор гол и по една деконцентрација, нели, по еден, мораме да кажеме, и одличен центаршут на Алаба, австриците го постигнаа тој втор клучен гол, така да ова европско првенство мораме да останеме сконцентрирани сите до последниот свиреш на судијата, затоа што играме против противници кои се од највисок ранг и само така можеме да стигнеме до позитивен резултат на следниот надпревар со Украина. Ние дојдовме на европско првенство со цел, нели, да се бориме за пласман во, нели, втората фаза. И таа цел се уште стои, се уште е пред нас, затоа што имаме надпревар со конкурент кој има исто како нас, нели, 0 бодови, така да едно своевидно финале, затоа што победникот од овој надпревар ќе ги зголеми шансите за пласман во тоа осмини финале. Ние не чувствуваме некој поголем притисок, затоа што Украина е репрезентацијата која доколку не успее ќе биде трагедија. Напротив, ние сме максимално мотивирани и влегуваме на тој надпревар со целосен респект кон репрезентацијата на Украина и да го задржиме она што беше позитивно против Австрија, нормално она што се појави како слабост да го искоригираме и да пробаме да бидеме на максимално ниво за тој надпревар. Украинците се една квалитетна репрезентација, впрочем тоа го потврди и надпреварот со Холандија, каде што од 2-0 се вратија на 2-2, на крај го загубија тој надпревар и имаат навистина одлични поединци како Јермоленко, Малиновски, Зинченко, кои се дел од, нели, клубската елита, настапуваат за големи клубови, но и ние имаме одлични фудбалери кои многу пати до сега покажавме дека можеме да се носиме против секого.